верувам дека во вклучување на лице место ќе биде погодно за сите љубители на културата и музиката. Станува збор за македонската пианистка Марија Ѓошевска, која што денеска ќе одржи рецитал во Македонската филхармонија во камерната сала со почеток во 20 часот. Што ја прави самата програма посебна и многу повеќе информации за денешниот настан во продолжение слушаме токму од неа. Да и посакаме добро утро. Добро утро, Телма, добро утро, утринци. Добре дојдовте во моето мало Дебар мало. Навистина ни е драго што не пречекавте токму тука да слушнеме нешто повеќе за рециталот кој што ќе го држите вечерва. Кажете ми, што го прави овој рецитал толку посебен и колку всушност вие сте горди што ќе настапите пред домашната публика денес? Концертите пред домашната публика навистина секогаш представуваат огромна одговорност, но и голема чест, затоа што јас веќе речиси 35 години настапувам најмногу во Македонија и во публиката секогаш се присутни и моите колеги, професори од факултетот, и моите студенти, и многобројната публика кои се љубители на класичната музика. Секако дека програмот е оној кој што ја привлекува публиката, па за таа цел вечерва ќе бидат изведени дела од железниот репертоар на пианистичката литература. Тоа се 24 прелудии и опус 28 од Фредерик Шопен. Понатаму секогаш гледам да вклучувам и дел од македонското современо творештво. Значи овој пат тоа ќе биде композицијата Фелем од композиторката Бете Илин, која што е и моја долгогодишна пријателка и пишува музика за мене. А во вториот дел на концертот ќе бидат изведени вариациите на Сергеј Рахманинов опус 22. Интересно е тоа што овој концерт сакам да го посветам на младите. Всушност и мојата ќерка Ана Котевска оваа година е матурантка во гимназијата Јосип Броз, па ете така уште еден повод овој концерт и оваа музика да биде посветена токму на младите, на матурантите, на студентите и воопшто на младоста која што е секогаш инспирација и најубавиот период од животот на еден човек. Поминавте дека македонското творештво нели е дел од самата програма, верувам дека и токму тој сегмент го прави овој рецитал посебен. Апсолутно, секогаш тоа е многу важно и овде, но и кога настапуваме на меѓународната сцена, секогаш да се представиме со нешто што е наше, автентично. За оваа пригода Бете Илин напиша композиција која што ја посвети токму на мене. Пред 2 години ја имавме изведено со оркестар во Македонската филхармонија во таква верзија, но овој пат ќе биде премиера на композицијата Фелем во соло верзија, значи јас сама на сцената. Велите дека овој рецитал го посветувате на младите. Покрај вашата изведувачка кариера исто така сте и редовен професор. Колку сметате дека младите се заинтересирани и сакаат класичната музика во денешно време? Знаете како класичната музика е како куќа изградена на здрав темел. Ако зборуваме за музиката, наобразбата во класичната музика е секогаш она вистинското. Значи, понатаму дали човек ќе сака да се занимава и со друг жанр во музиката, е негов избор. И убаво е што имаме повеќе стилови, повеќе избор, меѓутоа класичната музика е основата, нешто од што се тргнува, апсолутно е природна наука, јас ја нарекувам, иако во своето делување спаѓа во хуманистичките науки, меѓутоа е природен феномен, феномен од природата и токму класичната музика го следи тој развој веќе повеќе од 600 години. Младите денеска се интересираат за класичната музика онолку колку што ние ќе им ја доближиме. А јас се обидувам како уметник и како професор да бидам пример за тоа младите да ја засакаат класичната музика и да доаѓаат почесто на концертите. Вистина ми е драго што имавме можност да го најавиме вечерашниот рецитал. Се надевам дека ќе говориме за многу ваши настапи во иднина. Ви благодарам многу. Благодарам уште еднаш.